Прв наследник на убиениот Архелај бил Орест, неговиот син од бракот со Клеопатра. Во мигот кога требало да ја преземе власта, Орест сѐ уште бил малолетен, па требало да му се определи законски старател. Таа улога му била доверена на неговиот постар роднина Аерop Втори. Но Аерop имал други планови. Наместо да управува со кралството, сѐ дур младиот Орест не стане полнолетен, тој си ја присвоил кралската власт само 3 години откако бил назначен за старател. Историографот Диодор раскажува дека Аерop му пресудил на Орест. Токму тоа, се чини, било последното нешто што го сторил. Истата година Аерop се разболел и умрел. Внатрешната стабилност во кралството повторно била разнишена. Престолот сега го презел неговиот син Павсанија. Во нашите извори нема навестување дека имало тешкотии при наследувањето на власта. Па сепак, не минало многу време, а се јавиле уште двајца претенденти на престолот. Што е поважно, и двајцата од кралската куќа на Аргеадите. Првиот од овие претенденти бил Аминта. Тој бил син на Аридај, а внук на Аминта, братот на Пердика Втори. Значи, овој Аминта бил правнук на Александар Први, живописниот херој на истографот Херодот. Вториот претендент исто така се викал Аминта, а најверојатно бил син на кралот Архелај. За да се разликува од постариот истоименик, синот на Аридај, овој Аминта бил наречен Малиот. Според сѐ, Аминта Малиот прв се судрил со Павсанија и му го оспорил правото на престол. Можно е дека извесно време владееле паралелно. По една година напорно владеење, и Павсанија и Аминта Втори Малиот ги снемува од историската сцена. Диодор раскажува дека Павсанија бил убиен од Аминта Постариот, синот на Аридај. Од друга страна, филозофот Аристотел запишал дека Аминта Малиот бил убиен од елименскиот басилеј Дерда, и тоа поради лични мотиви кои немале никаква врска со престолот и неговото наследување. По убиствата на Павсанија и Аминта Малиот, односите во семејството Аргеади биле расчистени. Семејното стебло на Пердика Втори згаснало, а за крал на Македонија бил прогласен постариот Аминта, синот на Аридај. Овој крал, во науката наречен Аминта Трети, бил татко на уште тројца подоцнежни македонски кралеви. Па вака, за начинот на извршување на атентати, мислам дека два најдобри примера се за Александар Втори и за Филип Втори. Значи, Александар Втори е, значи, нели, жртва на политички атентат за време на празник, додека се играла еден танц, телесија, тоа е воен танц кој што се игра со меч. Он е убиен тогаш и се претпоставува дека убиците преку овој танц го имаат скриено нивниот злостор, значи, за нивното убиство. Исто така може да се спомне и за Филип Втори, нели, кога влегува на театарот за време на свадбата на неговата ќерка Клеопатра и Александар од Епир, он влегува без неговите телесни чувари и е убиен од Павсанија, значи, со нож обично се извршуваат тие работи. Во 393-та година од старата ера, кога Аминта Трети ја презел власта, соседите на Македонија сѐ уште биле премногу слаби за да ѝ се заканат. Но затоа пак, неколкугодишната независност и борби за власт ја ослабеле внатрешната стабилност на Македонија. Новиот крал требало да ги преземе првите чекори токму на тој план. Со цел повторно да се зацврсти кралството, Аминта се послужил со истите средства кои Аргеадите ги користеле и дотогаш. Преговори со локалните владетели, сојузи за признавање на врховната власт на кралот, како и склучување династички бракови. На пример, во времето на Архелај биле решени односите со Елимеја преку брак на елимејскиот басилеј Дерда со ќерката на Архелај. Сега пак Аминта ја зел за жена Евридика, ќерката на бунтовниот Сира. Со тоа успеел да приврзе и да придобие дел од областите во Горна Македонија, кои дотогаш жестоко и се опирале на централната власт во Пела. На тој начин, непосредно откако ја презел кралската власт, Аминта Трети успеал значително да го намали отпорот кон власта на Аргеадите и со тоа да обезбеди поволни услови за понатамошен развој на кралството. Токму во ова време, на западните граници на Македонија повторно зајакнале старите непријатели, Илирите. Според се, Илирите во ова време сѐ уште немале единствена држава. Тие биле организирани во племенски сојуз, собран околу еден предводник, енергичниот Бардилис. Македонското кралство вкрстувало оружје со Илирите многу време пред Аминта. Овие западни соседи често навлегувале во Горна Македонија. Најпознати се битките од времето на Пердика Втори и неговите авантури со спартанецот Брасида. Сепак Диодор пишува дека овој пат заканата за кралството била многу посериозна. Илирите се втурнале во плячкање и освојување. Во еден миг, Аминта бил принуден да замине од престолнината и да се засолни кај неговите пријатели во Тесалија, а власта во Македонија ја презел некој си Аргај. Не знаеме кога точно Аргај ја узурпирал власта, ниту пак се знае дали дејствувал во договор со Илирите. По само три месеци Аминта ја искористил помошта на тесалците и се вратил во своето кралство. Изворите не кажуваат ништо за тоа каков бил крајот на Аргај. Откако ја завршиле оваа авантура, Илирите извесно време се држеле настрана од Македонија, можеби зашто Аминта им плаќал данок. Сѐ до смртта на Аминта во 369 од старата ера, не е забележан ниту еден друг илирски напад, нема ниту записи за други претенденти на македонскиот престол. Кралот не можел да назначи престолонаследник, туку можел да ја покаже само својата наклоност кон одреден син. Таа наклонетост македонските првенци ја презентирале пред македонското собрание, односно сите военоспособни мажи во Македонија. Кралот бил избиран од тоа собрание. За да се стане крал исто така, престолонаследникот потенцијален морал да биде психички и физички здрав, во спротивно се сметало дека не може да ја води државата, да управува со неа. Зошто тесалците му помогнале на Аминта Трети? Династијата Аргеади уште од најрано време одржувала блиски врски со тесалските аристократи. Во 400-та година од старата ера, на повик на куќата на Алевадите од тесалската Лариса, кралот Архелај повел војска против тиранинот Ликофрон од Фера. Откако ги завршил воените дејствија со успех, Архелај го ставил под македонски протекторат најголемиот дел од северна Тесалија. Па сепак, кон крајот на неговото владеење, Аминта сфатил дека е време да почне да води прагматична политика, па во една прилика го погазил традиционалното пријателство со Лариса. Во тоа време, Јасон, тиранинот на тесалската Фера, станал мошне моќен и влијателен. Тој намислил не само да ја освои цела Тесалија, туку и да го приграби предводништвото во цврстиот Тесалски сојуз. За да го постигне тоа, Јасон го прогласил за незаконско олигархиското уредување во Тесалија, со што ја укинал власта на сите аристократски семејства. Наместо да им помогне на алевадите и да му застане на пат на гордиот Јасон, Аминта се решил за поинаков потег. Тој сфатил дека тиранинот од Фера станал способен и мошне влијателен сосед и затоа склучил политички договор со него. Во блиското соседство на Македонија постоел и сојузот на хелените од Халкидик, основан во мугрите на Пелопонеската војна. И тоа токму по наговор и со помош на Пердика Втори. Односите на Македонија со Халкидичкиот сојуз се развивале по сосем поинаква линија. Откако стивнале непријателствата меѓу Атина и Спарта, и Халкидик бил оставен на мир и не можел да дејствува самостојно. Целата дотогашна политика на сојузот била условена од потфатите на Спарта и на Атина. По завршувањето на војната, таа веќе не важела, па Халкидик и Македонија се нашле исправени пред нови цели. Аминта Трети требало да воспостави добрососедски односи засновани врз обостраната полза. Ова му требало за да ја заштити и поттикне економијата на кралството, но и затоа што сакал да ја смири и обезбеди југоисточната граница на Македонија. Меѓусебните односи на Македонија и Халкидик останале забележени на еден договор најден во градот Олинт. Договор со Аминта Еридајов. Аминта Еридајов и жителите на Халкидик се договорија да бидат сојузници против сите други 50 години. Ако некој тргне да војува против земјата на Аминта или против Халкидик, жителите на Халкидик да му помогнат на Аминта, а Аминта ним. Се дозволува извоз на катран, дрвна граѓа и други градежни материјали за бродоградба, освен дрво од елка. Се дозволува извоз на сите други стоки. Аминта и жителите на Халкидик не смеат самостојно да склучуваат мир со амфиполците, ботијајците, акантијаните и мендајците. Ним ќе им се понуди заеднички мир само ако двете страни се согласат на тоа. Но договорот што требало да трае половина век, набргу бил раскинат. Изненаден од нападот на илирите, Халкидик воопшто не му помогнал на Аминта, туку чекал да види во која насока ќе се разврзат настаните. Аминта се вратил од Тесалија и повторно заседнал на престолот во Пела, но сојузот веќе ги освоил пограничните македонски области и не сакал да ги врати. Аминта побарал да му се вратат неговите територии. Халкидик одговорил со многу пати користената парола „Слобода за градовите“ и прогласил почеток на непријателствата. Разбирливо, договорот веќе не важел, Македонија и Халкидик веќе биле во војна. Ме слушаш? Те слушам. Во прво време, војската на Халкидичкиот сојуз покажала извонредна сила и способност. Хелените успеале да продрат длабоко во Македонија, дури и да влезат во Пела. Аминта сфатил дека е премногу слаб за да излезе на крај со Халкидик. Дошол час хоплитите на Спарта, најголемата копнена хеленска сила, повторно да се појават на северното крајбрежје, овој пат со целосно одобрување од македонскиот крал. Значи, Аминта побарал помош од Спарта, тогашниот предводник во светот на хелените. Пролетта, 382 година од старата ера. 2000-на спартанска војска се упатила кон север. На нејзиното чело одел кралот Евдамида. По неколку првични успеси, по кои бил освоен и градот Потидаја, војната почнала да се одолговлечува. Спартанците ги пречекал огорчен отпор од местното население. Историографот Ксенофонт запишал: „Од Аминта се бара да наеми платеници и да ги потплати локалните владетели во Горна Македонија, за да ги придобие како сојузници.“ Следната пролет стасале засилувањата од Спарта на чело со кралот Агесиполид. Но, дури и со овие сили, и со помошта на коњаничките одреди на Аминта Трети и на Дерда од Елимеја, спартанците го опсадувале Олинт уште цели две години. Во 379-та година од Старата ера, градот најпосле се предал заради глад, а Халкидичкиот сојуз бил распуштен. Освојувањето на Олинт претставувало голем успех за Спарта, но цената за оваа победа била преголема. Во бојната врева паднале и спартанскиот крал и неговиот брат. Потфатот на Спарта предизвикал големо незадоволство кај другите Хелени, зашто гледано одстрана излегувало дека Спарта не води сметка за интересите на сите Хелени, туку ги напаѓа и со тоа им помага на интересите на Македонецот Аминта. Па, значи, немаме зачувано правилник или законик како се извршувало тоа, но може да се даде, рецимо, два примера, отприлика што ќе доловат како се однесувало. Значи, може да се каже за судењето на Филота, значи, он е осуден на смртна казна со каменување до смрт. И сите, значи, што правеле заговори против кралот, се осудувани на смрт. Исто така може и да се каже за судењето на Агони под Митилена, кое што под заклетва, значи, тајно се гласало дали ќе му се донесе смртна казна. И откога, значи, доколку се донесе смртна казна, откако, значи, Агонип ќе предложи контрапредлог за казна, се носи и второ гласање, кое што исто тајно, на кое што се одредува како ќе се изврши таа смртна казна. Во секој случај, значи, се претпоставува дека смртните казни биле исто како и во другите држави, значи, или со меч, или со копје, или најчесто каменување до смрт. Сојузот меѓу Македонија и Спарта предизвикал зла крв и тешко дека можел да се одржи. Спарта немала волја да остане подолго време во Северниот Егеј, зашто војната со Олинт ја ослабела нејзината економија. Аминта извлекол корист од скорешните настани и си ги вратил своите територии. Но и тој не ги сакал спартанците во неговото соседство, зашто се плашел дека сега токму тие ќе ја преземат улогата на Халкидичкиот сојуз. Така се раздвоиле патиштата на Аминта и спартанците. Но дури и откако се расчистила состојбата во неговото соседство, Аминта будно ги следел случувањата во Хелада. Само две години по падот на Олинт, на хеленската политичка сцена повторно заживеал Поморскиот сојуз на атињаните. Ова групирање ја продолжувало традицијата на стариот Атенски Поморски сојуз, распуштен по завршувањето на Пелопонеската војна. Иако со помал обем, новиот Поморски сојуз опфатил и повеќе хеленски полиси од северното крајбрежје. Добро, следиш? Следам. Во часот на смртта на Аминта Трети, Македонското кралство било стабилно и силно. Но за ова не биле заслужни само макотрпните напори на кралот, туку и политичката стабилност во Егеот. Неприликите на хеленските полиси станувале сѐ посериозни. Се продлабочувала економската криза во која западнале хеленските градови, а сето тоа и одело на рака на Македонија. Па сепак, кусо време по смртта на кралот, се јавиле и првите обиди за повторно мешање однадвор. Повторно ги среќаваме традиционалните проблеми во македонската кралска куќа, борбите за престолот. Престолот во Пела го наследил Александар Втори, најстариот од трите сина што Аминта ги имал со Евридика, ќерката на Сира. Тој бргу се почувствувал доволно силен и способен да води агресивна надворешна политика. Најпрвин ја искористил долгогодишната неслога во Тесалија. Откако повторно застанал на страна на алевадите од Лариса, а против тиранинот од Фера, македонскиот крал повел војска кон Северна Хелада. По неколку значителни успеси, тој успеал да воспостави контрола над градовите Лариса и Кранон, каде што разместил македонски воени посади. Но наместо да го продолжи успешниот потфат во Тесалија, Александар Втори морал да се справува со превирањата во македонската престолнина. Неговите противници во Македонија го искористиле отсуството на кралот, па се побуниле и го прогласиле за крал Птолемај од Алрос. Птолемај бил возрасен и искусен дворјанин, маж на Евронија, сестрата на кралот. Во некои извори се спомнува дека во целата оваа мешаница Птолемај ја имал и поддршката на кралицата мајка Евридика. Римскиот историограф Јустин тврди дека меѓу двајцата се родила љубовна врска. Но текстот на Јустин и онака се смета за сомнителен. Така што тврдењата на Римјанинот не можеме да ги сватиме сериозно. Настрана од проблемите со Птолемај од Алрос, раснела температурата и на тесалските боишта. Во исто време, кога алевадите го повикале на помош Александар Втори, другите тесалци побарале поддршка од Бојотија, новата голема хеленска сила, која токму тогаш го преземала предводништвото во Хелада. Македонските посади во градовите биле притиснати од силните бојотски одреди и не можеле да издржат долго. Македонците морале да ја отстапат Тесалија. Наскоро младиот Александар Втори станал жртва на политички атентат. Тој бил убиен за време на еден празник, додека се играла македонската воена игра со ножеви, наречена Телесија. За смртта на Александар Втори има многу различни мислења. Диодор сведочи дека убиецот бил лично Птолемај од Алорос, а македонецот Марсија тврди дека убиството го извршиле луѓе платени од Птолемај, што изгледа поверојатно. Атинскиот беседник Демостен го запишал името на убиецот, некој си Аполофан од Пела, кому му пресудиле на самото место. Јустин пак мисли дека убиството го замислил токму Птолемај во содејство со кралицата мајка Евридика. Но ништо од ова не може да се утврди со сигурност. Сигурно е само тоа дека најголемата полза од убиството извлекол благородникот Птолемај од Алорос. Тој станал старател на Пердика и Филип, двајцата малолетни браќа на убиениот крал. Постојат сознанија зошто баш 16 кракото сонце е символ на македонската кралска куќа и на македонската држава. Инаку 16 кракото сонце е најчестиот и најкарактеристичниот символ, македонски символ во првата македонска држава. Инаку символот, односно распространетоста на символот се толкува како последица на култот на сонцето, кој бил еден, односно бил најраспространет култ помеѓу античките Македонци, но исто така сонцето ја символизирало и, односно го символизирало потеклото на кралската власт на македонската кралска куќа. Во текот на своето кралување, Аминта Трети ги направил сите свои напори да го стабилизира македонското кралство, но по сиве овие неволји, кралството повторно било сериозно разнишано. Ова тешко можело да се поправи без помош од надвор. Но во 365-та година од старата ера се покажало дека сите пресметки на тугинците се залудни. Судбината на Македонија ја зел во свои раце младиот престолонаследник Пердика, кој наскоро го вратил својот брат Филип од заложништвото во Теба. Не знаеме што се случило со Птолемај од Алрос. Или бил убиен, или пак откако владеел како регент, покажал политичка мудрост и доброволно се повлекол кога Пердика станал полнолетен. Положбата на жената во античка Македонија, значи, тие биле рамноправни со мажите, во општеството ги имале, истата улога ја имале како мажот. Жените имале право да управуваат со имоти, рудници, имале право да учествуваат на гозбите. Во 362 од старата ера, македонскиот крал војувал заедно со атинскиот војсководец Тимотеј. Пердика Трети се борел под бедемите на Амфипол, на Потидаја и пред уште неколку градови на Халкидик. Сепак Пердика никако не сакал македонската војска да стане орудие за спроведување на атинските интереси. Политичките односи непрекинато се менувале. Ме слушате? Сите. Па само тоа и правиме. Ова ми е домашно, ајде уште овој дел. Значи, незадоволни од атинската политика, градовите на Халкидик веќе не претставувале непосредна опасност за Македонија. Далеку на југ, тебанецот Епамедона сѐ уште ја загрозувал Атина. И така во 362 од старата ера, еден македонски крал повторно ги ставил своите интереси пред било какво склучено сојузништво. Пердика Трети ги обновил непријателствата со Атина. Македонската војска била катастрофално поразена. Поразот од илирите на Бардилис бил забележан како најголем пораз во историјата на македонската држава. Со уште 4000 македонски војници, Пердика Трети засекогаш останал на бојното поле. И така, за само едно десетлетие, Македонците и по трет пат го погребувале својот крал. Во часот кога Македонското собрание го прогласило за крал Филип, најмалиот син на Аминта Трети, илирите се пробивале низ Горна Македонија, а соседите, под палка на Атина, биле решени засекогаш да му стават крај на македонското прашање. Сепак, настаните не се одвивале како што очекувала Атина. Во тој миг, ништо не укажувало дека наместо жртва, Македонија по само 30 години ќе стане најголемата сила во тогашниот свет.